Еднократна парична помош за новороденче се исплаќа за првородено и за второродено дете согласно Законот за заштита на деца. Рокот за поднесување на потребната документација е 90 дена од раѓање на детето. Потребни документи за остварување на ова право се извод за новороденчето, кога имаме поднесување барање за второ дете, извод и за првото дете, лична карта на увид, потврда од гинеколог дека е контролирана бременост, и доказ, ако личната карта е понова од 2 години, потврда за жителство дека мајката е жител на градот каде што го поднесува барањето. Висината на паричните права е 5100 денари за првородено дете и 24000 денари за второродено дете.